Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. После две години локална власт на ДПМНЕ во над 40 општини и во градот Скопје, јасно е дека ДПМНЕ не ја оправда довербата. Мицкоски и ДПМНЕ ги разочараа граѓаните. Градоначалниците на ДПМНЕ на половина од мандатот имаат нула резултати. Ветените проекти во изборните програми ДПМНЕ не ги оствари. Во Кисела Вода, градоначалникот Орце Ѓоргиевски во изборната програма ветуваше нова поликлиника, нова противпожарна станица и ново основно училиште. Поминаа две години, изборните ветувања Ѓоргиевски не ги исполни. Во Кисела Вода нема нова поликлиника, нема нова противпожарна станица, а нема ниту ново основно училиште. Ѓоргиевски не го исполни ниту ветувањето пред граѓаните за гасификација на училиштата. Нема нов спортски центар со базен, а салата Расадник се распаѓа комплетно. Бројни се нереализираните ветувања на Орце Ѓоргиевски пред граѓаните. Нема ниту нов стационар за кучиња, нема нови монтажни паркинзи, нема ниту нови мерни станици. Единствените проекти за кои се слика градоначалникот се од централната власт на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Со еден збор, ДПМНЕ и Ѓоргиевски во Кисела Вода за две години имаат нула резултати. Но затоа, Орце Ѓоргиевски може да го видиме на слики со скап часовник. Луксузирањето на кадрите на Мицкоски го покажува нивното вистинско лице. Не се грижи ДПМНЕ за граѓаните, ниту што им ветиле, ниту на што се обврзале, тие се грижат само за себе. Градоначалниците на ДПМНЕ ги разочараа граѓаните. Ви благодарам и повелете со прашање.